Веслина Слободна ТВ. Расправија поради место за седење е причината за синоќешната физичка пресметка помеѓу двајца малолетници во автобус на ЈСП во населбата Кисела Вода. Како што информираат од МВР, синоќа околу 19 часот и 30 минути во СВР Скопје е пријавено дека полициски службеник задржал две лица кои кај Стара рампа, бидејќи го нарушиле јавниот ред и мир во автобусот број 51 со физичка пресметка во која бил употребен остар предмет. Од МВР додаваат дека двајцата малолетници со посекотини на рацете биле пренесени во градската општа болница Наум Охридски. Претходно од градската болница информираа дека истата вечер во 20 часот биле примени две лица со повреди од остар предмет. Едно лице било препратено на скопските клиники, додека другото е пуштено на домашно лекување. Во Брисел денеска продолжува објаснувачкиот состанок за поглавјето 24, Правда, слобода и безбедност, на кој што Европската комисија ќе го презентира новиот корпус на Европската унија АКВУС, донесен во периодот по 2018 и 2019 година. Следната недела продолжуваат состаноците за поглавјето 23, Правосудство и темелни права. Еврокомесарот за проширување Оливер Вархеј упати порака дека сега е најважно сите во Македонија да застанат зад европската иднина на земјата и да помогнат во процесот на преговорите. Вархеј на средбата во Брисел со вицепремиерот за европски прашања Бојан Маричич разговарал за процесот на скринингот во земјава со Европската унија, како и следните активности во процесот на преговорите за членство и актуелната политичка ситуација во Македонија. Маричич, кој воедно е главен преговорач на земјава со Унијата, го брифирал еврокомесарот за проширување Вархеј за скрининг состаноците и за подготовките за билатералниот скрининг, како и за посветеноста и мотивацијата која ја имаат институциите на земјава за процесот. Вархеј потенцираше дека сега е најважно сите во Северна Македонија да застанат зад европската иднина на земјата и да помогнат во процесот на преговорите со Европската унија, додавајќи дека тоа е процес кој е важен за иднината на државата и процес кој носи подобар живот за граѓаните. На состанокот било разговарано и за последните подготовки за потпишување на договорот со Фронтекс, кој ќе биде потпишан кон средината на октомври, но и за економските теми во пресрет на зимата која доаѓа и предизвиците со кои ќе се соочиме, предизвикани од енергетската и економската криза. Земјава официјално го започна скрининг процесот за усогласеноста на македонското законодавство со тоа на Европската унија на 15 овој месец. Се очекува овој процес да заврши во ноември 2023 година. Вицепремиерот Маричич рече дека досега сме усогласени со 40% од законодавството и во некои области сме на исто или на подобро ниво од државите кои веќе преговараат со години, како Србија и Црна Гора. Денеска продолжува дебатата за продолжување на кризната состојба во земјава. На оваа тема Собраниската комисија за одбрана и безбедност за кризната состојба во енергетиката трет ден ќе расправа во матичната комисија, а по нејзиното завршување на пленарна седница ќе може да се гласа за да продолжи уште половина година кризната состојба во оваа област, што е на сила со одлука на владата од 1 септември. Вицепремиерот за економски прашања Фатмир Битичи вчера порача дека се бара продолжување на кризната состојба во енергетиката за да се обезбеди доволна флексибилност и механизми за справување со кризата, а сите домашни капацитети се ставени во функција за поголемо производство. Владата со соседните држави постигнува договори за гарантиран увоз на струја и енергенци, но тие би се користеле само доколку се исцрпат домашните извори на енергија. Количините на јаглен кои владата се обидува да ги обезбеди, оцени Битичи, е за да се гарантира дека ќе нема никакво нарушување во производството на електричната енергија. Украинските региони кои се под руска контрола утринава започнаа со гласање на референдумот за приклучување кон Руската Федерација. Сепаратистичките власти го најавија референдумот во Донецк, Луганск, Херсон и Запорожје, по контраофанзивата на украинската армија, која врати делови од територијата во последните неколку недели. Гласањата ќе се одвиваат до 27 септември. Рускиот претседател Владимир Путин прогласи независност на Донецката народна република и Луганската народна република непосредно пред почетокот на офанзивата во Украина. Во Црна Гора старото парламентарно мнозинство потпиша иницијатива за разрешување на актуелниот претседател Мило Ѓукановиќ. Мнозинството пратеници во црногорскиот парламент, 41 од вкупно 81 пратеник во собранието, потпишаа предлог за поведување постапка за утврдување дали претседателот на Црна Гора го прекршил уставот и го доставија до собранието. Иницијативата за разрешување на претседателот дојде откако Ѓукановиќ одби да го прифати предлогот Миодраг Лекиќ да биде мандатар за состав на новата влада и кога поднесе предлог за скратување на мандатот на собранието. Во своето образложение пак Ѓукановиќ изјави дека не ги добил сите потписи од пратениците, бидејќи не дошле кај него на консултации и дека не добил впечаток дека има јасно мнозинство кое ќе може да формира влада која би понудила решенија за многу тешки проблеми на финансиски, економски, правен, институционален и политички план. Во предлогот за разрешување, пратениците наведуваат дека Ѓукановиќ го прекршил уставот, бидејќи, како што тврдат, на дискусиите на мандатарот за составот на влада не ги повикал сите претставници на политичките партии, ниту Миодраг Лекиќ, кој по договор на парламентарното мнозинство доби поддршка од 41 пратеник за да биде мандатар за состав на новата црногорска влада. Ова беа вестите на Слободна ТВ.